Општина Пробишти покренува иницијатива Лесново да стане првиот геопарк во државата под заштита на УНЕСКО. Подрачјето што го опфаќа регионот меѓу Злетово, Пробиштип и Кратово важи за редок природен феномен. Лесновскиот кратер со своите пештери, остатоците од древни вулкански активности и специфични карпести форми, претставува уникатно геолошко откритие. Се надевам дека ќе наидеме на поддршка од страна на општините во источниот плански регион, од Бирото за рамномерен регионален развој, локалната самоуправа, па и владата, бидејќи ова е едно специфично вулканско подрачје кое што треба да претставува парк или место каде што ќе можат сите заинтересирани посетители од овој тип на туризам да видат како изгледа еден кратер, кои се убавините на овој Лесновски регион. Лесновскиот манастир, природните пештери и пејсажите нудат реална можност за развој на туризмот и зајакнување на локалната економија. Со негова валоризација и заштита, регионот би добил и поголема меѓународна препознатливост, посочува Тоневски. Тука се вулканските бомби, пештерите кои што ги има во самиот Лесновски кратер во близината на манастирот. Има многу содржини од геолошки аспект кои што сите заинтересирани ќе можат да дојдат да ги видат, а ние како регион ќе се гордееме со тоа. Ваква иницијатива со која Кратовско-Злетовската област се прогласи за прв геопарк во државата беше покрената пред десетина години. Нашата земја располага со богато геонаследство, а потенцијални локации за геопаркови се Маркови кули кај Прилеп, Кањон на Радика, Демиркаписката клисура и Матка кањон. Во Европа има околу 70 геопаркови, а на Балканот вакви заштитни подрачја има во Грција, Словенија, Хрватска и Бугарија.